Добре дојдовте во Зајли Против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гостине Иван Стилковиќ, председател на Демократската партија на Србите во Македонија, пратеник. Добре дојде. Добро, подобро најдов. Иван, економски раст од 1 на 100, најтапа во регионот, просекот е 3 до 6 пати. Црна Гора е 6,6 пати подобра од нас. 1 на 100 може да биде и статистичка грешка, во превод може и воопшто да го нема, па дури и да оди во минус. Како дојдовме до ова 1 на 100-тно дереже, да го наречеме? Па вие веднаш тоа сега право по уребра, чека, молека малко добро вечер, како сте? Без предигра, да. Дај малку вове да дадеме, ти веднаш овај, со што сега, со најжестоко удираш. Да одиме со оружјето, како што треба, директ, така да. Конкретно, директ. Па, генерално, се тоа што се случува е последица на... Би сакал да објаснам прво, околностите се многу битни во целата работа. Знаете како, ние... Ние имаме наратив кој е тако како што е и он е условно кажано оттруиран и на основа на тој наратив ние уфрлуваме околности. Наместо обратно, околностите да го диктираат наративот, кај нас со тојбата наративот да е поставен и да морате да ги измислувате околностите за да можете да го оправдате наративот. Што е една сосема ненормална ситуација. Кога имате така ненормално поставени работи во обшеството и во јавниот живот и во сите сфери на обшественото живење во последните неколку години, тогаш имате ова што се случува. Значи, ако околностите не соодействуваат на наративот, имате криминал, корупција, насилство, недостаток на правна држава, руинирано судство, економски резултати никакви, споменувате само 1% раст, а знаете дека за одржлив економски развој се потребни најмалку 3,5%. Сите знаат во државата. Така да тој аспект, кога ќе ги погледнете тие околности кои на сила се вметнуваат во наративот кој однапред измислен, на наративот е ние сме успешни, ние добро работиме, ние ја водиме државата во вистинска насока и сето она што следи со еден таков наратив кој нема врска со реалноста, произведува сериозни последици. Сега не само врз тие резултати кои се такви какви што се катастрофални, туку произведува резултати и во начинот на обшественото живење и перцепцијата на граѓаните на она што се случува во државата. Фактички тоа таа дискрепанца помеѓу околностите и наративот на некој начин овој влие на поголем по-сериозно отворен лов на душите во државата од една страна, од друга страна влие граѓаните да бидат разочарани во институциите, во системот, во државата, во меѓучовечките односи, во сето она што го определува обшественото живење. И резултатите се такви какви што се живееме општество кое е некаде на работ на елементарна екзистенција. Не сметам само на економска, туку сметам на човечка, так. Сметам на екзистенција во смисла на постоењето на државните инструменти кои би требало да функционираат во било кои услови. Така, институциите, системот. Значи, институциите се во длабока ерозија и имаме овај живот недостоен за граѓаните на една мала држава која со овој становници би морала да биде организирана многу посериозно и многу подобро. И така, нека не ви изненадуваат тие бројки, така. Нека не ви изненадува ништо се случило, затоа што работата е дојдена до коска. Според меѓународните норми, се викаат Маастришки критериуми, над 60% доколку изнесува јавниот долг од БДП-то на државата, вие сте во, нели? 62,1 денеска така. Така, 62,1. Ние сме во банкрот, ако така гледаме. Сега така вели светот, не измислуваме, ние работи. Во превод, Македонија, доколку е така како што е 62,1, а бројките не лажат, ние сме буквално во банкрот. Знаете како, овај... Проблемот со бројките кога се такви какви што се, они пред се имаат психолошко влијание. И тоа психолошко влијание врз граѓаните да последици па на други параметри на обшественото живење. Така да, од тој аспект, овај, надмината е психолошката граница на јавниот долг. И тоа е клучниот момент. Тоа создава после недоверба. Повторно се враќаме на исто. Значи, создаваме недоверба кон системот, кон државата, кон институциите, кон се она што е на некој начин сериозна предпоставка за функционирање на еден уставноправен систем. И ние сме наведени. Па долго за да ја умртват работата, за да дојде повторно апатијата, приказката леле банкротиравме. Ова се факти, ама произлезени се од државните институции овие информации, намерно ги пуштаат нели некаде за да
излезат во јавноста и сите да кажат леле отиде работава, што да правиме и да паднеме во малодушност, така? Јас ќе се обидам преку еден пример да ви објаснам, значи ова е само една сфера на општественото живење. Ќе се обидам граѓаните многу подобро ќе ме разберат ако пренесам на тоа на она што име повеќе од видливо изминатите неколку години, а тоа е на пример кога кај нас се зборува за денацификација на општеството, се мисли за демакедонизација, десрбизација и така натаму. А не се зборува никогаш за деалбанизација на општеството, туку напротив се зборува за албанизација на општеството и слично. Значи граѓаните не се мутави, во секој случај ги разбираат тие. Значи се што се користи во јавниот наратив и во сето она што е што е поставено како наратив за функционирањето на државата е спротивно на нормалното функционирање на системот. И доколку тоа не се промени, не може да дојде до вистински промени во сето она што се нарекува нормално општество живење. И така кога ќе чуете сега нека ноѓаат различити мани на системот, па се повикуваат, некои се повика на вакви реформи, некои на онакви реформи, некои се повикуваат на револуција, треба да се знае дека сериозни промени во општеството живење секогаш се спроведуваат по мирен пат и секогаш се спроведуваат со функционирањето, односно со борба да профункционира правната држава. Ако профункционира правната држава, довербата во системот се враќа, што се вика, веднаш. И ако на тоа додадеме на функционирањето на систем на правната држава, додадеме и сериозни реформи во областта на економијата, каде што ќе се криминалот и корупцијата ќе бидат сведени на минимум и општеството ќе почне да ги чувствува резултатите од таа борба, тогаш ќе почне да се враќа довербата во државата и она што е јавен наратив ќе биде променет, односно околностите кои ќе ги диктира системот ќе го обогатуваат наративот во правецот на развој, а не во правец на стагнација. Дали се толкави, да не речам, дудуци, дунстери, дивали, има многу зборови кои што се употребуваат за луѓе кои што се на несоодветното место. Има еден збор, се вика келепур, многу е архаичен турски збор, но значи човек или ситуација во која што се наоѓате на местото за кое што не сте платили, сте добиле нешто за кое што воопшто не сте платили ништо или премногу сте платили. Е, сега, многу мина ги нарекува келепури, нема везе, нека ми простат или не, но не им се погоди ситуацијата или пак се толку неспособни. Зошто? Во еден случај го имаме ова со документите лични, што им дојде пред избори, како еден вид на момент, вие како опозиција не ни треба да правите кампања, со она што се сам закопа... Сам себе убијал. Така, сам себе губивал. Од друга страна, еве, излегуваат и други работи. Електричните автомобили на Артан Груби, за кои што државата требаше, а се уште не знаеме дали може би дала 20 милиони евра, како, нели, донација, односно помош за фирмата која што требаше да го прави тоа, а која што се спакува и е избришена од регистарот и се. Многу работи се погодија да не им се погодат во наводници. Значи, во превод, толку се неспособни или па едноставно не им се погодија картите. Јас се обидувам во почеток, се целокупната општествена слика да ја објаснам и сега сите овие примери кои ги давате, ја ќе ги ставам во првата слика. Првата слика вели вака. Да. Модерно во светот се електрични автомобили подолго време. Во основно време нешто има проблеми. Так, со таа, големи проблеми. Тој наратив за кој зборев. Да, значи, тој наратив е, значи, сега замена на старите овој, фосилни горива, нафта и газ и слично, ќе ги заменуваме со електрични автомобили, така нама, по тоа ќе даваме субвенции за електрични автомобили, а половина од европските држави веќе ги укинаа субвенциите за електрични автомобили од проста причина што не се покажа и изгледа доволно функционално. Е сега, ако имате јавен наратив дека тоа е модерно, така. И сега по системот видела жава конјот се коне, кове па и таа ќе се кове. Добро и ние ќе отвориме фабрика за електрични автомобили, като, иако е тоа фатаморгана обична. Али ако таа фатаморгана нас не носи доволно овој простор да ние овој условно кажано оштетиме државата за приватни интереси, тоа што зошто тоа да не го направиме? Наративот ни се вклопува, околностите ги креираме да го подигнеме тој наратив и тргнаме наместо да тргнеме од дозвола, да поставиме темели, ние тргнуваме од од дозгора и сакаме да се спуштиме доле некаде без подлога. И целокупните сите промашувања што се случуваат, се промашуваат затоа што системот е свртен на главачке. И ако системот свртен на главачке, ако зградата е свртен на главачке, не можете да... Како ќе живеете? Значи, се обратно е. И затоа е отворен простор, реков, и за криминал, и за насилство, и за корупција, и за сето она што на некој начин ги уништува сите прерогативи на државата. И тоа граѓаните секојдневно го чувствуваат. И сега, пошто сме увече полека, но сигурно влегуваме во изборна кампања, сакам да ви доближам отприлике. Ова што на вас е многу логично и што е генерално логика на настаните,
Јас пред неколку години за една ситуација рекова, тоа прашање интелигенција и таа тука нешто. Како времето поминува? И како овие аргументи вие што ги зборувате, и како аргументите кои постојат во обштественот живот се овој, а накајам се трупат, јас се повеќе мислам дека повеќе не станува збор за тесна интелигенција, зборам за исто непроместо, туку станува збор за проверка на деловна способност на оние кои имат бирачко право. Значи, ако некој прифаќа да биде манипулиран, да биде омаловажуван, да биде затупуван, да му се на него што кажа спроведат сите експерименти во општественото живење до од најелементарните до залудување, тогаш прашање интелигенција дали дали луѓето навистина овај заслужуваат да имаат тој прерогатив за да можат да остварат право на гласање. Знам дека многу мина ќе вела дека тоа не е за елитата, да не зборувам ја за елита овде, никога ја зборувам само за злоупотреба на инструментите на државата во правец на онеспособување на што поголем број на граѓани да размислуваат нормално и да се однесуваат нормално. Субмисивно прифаќање да бидете заморче во нечии цели, но еднаш, нели, ако ме изважеш, срам да ти е, два пати, срам да ми е, што треба да кажеме после 100.000 лаги што ги направи? Затоа е прашање не на интелигенција, туку прашање на деловна способност. Така. Истата работа... Малко е брутално, се извинувам што морам вака, ама мислам дека граѓаните подобро ќе ме разберат. За бруталност, не, за искреност. Ова не е брутално. Мислам дека подобро ќе разберат ако ми се зборува вака, туку ако почнам сега со филозофски плоскули да вртам работата јас, некако не би доликува. И сум против таков начин на функционирање, сметам дека работите и секоја куќа се гради од темел, така и државата и се она што после државата мора да тргнува од темел, а не од одзгора. Така. Истата работа што ја спомнал околу електричните автомобили, бидејќи оваа влада многу често сака да биде постојано, сака да биде фенси, што би рекле на запад и ин, нели, со англискиот вокабулар, го сторија и со фотоволтаиците. Целиот свет исто така се враќа на старомодната во наводници енергија, односно хидроцентрали, се враќаат дури и како нашиот рек, нели, на јаглен, термоцентралите, а се кааат поголемиот дел од државите што се откажаа од нуклеарната енергија и, нели, ги затворија дел од нуклеарните централи. Нашиве повторно го прават тоа што го прават, постојано гледаме полиња на фотоволтаици, не сфатија дека тие фотоволтаици треба таа енергија некаде да ја складираат, а немаат каде, тоа е она што чини пари, така што мислам дека повторно ќе се известват, но тоа не ги спречува и натаму секој дневно да ја вергваат едната тиста приказна. Во минатото се викаше големата лага, Гебелс има голема улога во тоа, излегува до вчерашниот пример Ковачевски, никогаш избран човек, кој што не го донесе никој друг, освен Заев што го постави таме каде што е, излегува тој човек и вели, изгласајте ме, вториот мандат ќе имате плата од 1000 евра, а истовремено се појавува Пендаровски од страна, кандидатот нивни за председател, и вика, во мојот мандат влегуваме во Европската Унија. Нешто што деновиве станува една табу тема, да не речам за многумина, Европска Унија, една страна е Тачев, односно Ковачевски, 1000 евра плата, а од другата страна, големата лага на Пендаровски, ке ве внесам во ЕУ во вториот мандат. Значи, не до 2030-та, бидејќи тоа е ставот на Ковачевски, Пендаровски, доколку го добие вториот мандат, до 2029-та, доколку одиме по логиката 24-29-та, ние, значи, за 5 години од сега, ќе имаме плата 1000 евра и ќе влеземе во Европската Унија. Како гледаш на овие големи лаги, на кои што се темели сегашната, верувам, и ќе продолжи да се вергва и да се темели кампањата на владеачката СДС? Ако продолжи ваквиот систем на управување и ако продолжи ова гарнитура да владе, мислам дека 1000 евра се повеќе од мисловна имека за било што. Да. Него пак ја вратам на почетокот. Пак се враќаме на почетокот. Значи, не у тоа у современите политички современите држави сега некако најповеќе е застапена таа политика на самоодржавост, самоодрживост и таа отприлика се темели на четири елемента, тоа е храна, вода, воздух и енергија. Македонија како мала држава она располага со сите овие елементи. И ако постои добро организирана државна власт, и ако се потпре на овие четири елементи кои се присутни во државата, тогаш е сосема оправдано очекувањето на граѓаните да имат повисоки плати и таа власт која тоа ќе на тој начин ќе ги фундира своите политики да бележи резултати. Меѓутоа овде кај не гледаме дека тие 1000 евра се ветуваат на основа на реални показатели, туку се ветуваат на она
што им кажале, добро, окей, модерно е сега тоа, кажи таму нека цифра и ќе бркаме работа. Ќе влеземе во Европска унија. Извините што вака морам брутално. Јас мислам дека вие овој малку сте застранени, ние влегоме во Европска унија. Така, 26 јуни 2018-та кога слета со палците. Како сега? Ангюшев за така, да мислам. Знаете како? Ако се враќаме комплетно на цело време на нивните лаги, мислам дека ништо нема да направиме. Значи, очигледно дека целокупната напорите на целокупната држава треба да бидат усмерени кон она што треба да се направи за да се врати довербата прво на граѓаните, а второ да се отворат перспективи за нормално живење, да не се случи овој масовен екзодус на луѓето од државата. Так. Ако тоа се направи, окей, нормално граѓаните ќе го почувствуваат и ќе имаме шанси. Во спротивност, ја не знам некако овој би бил повеќе од песимист затоа што знаете како? Моќните и големи држави едноставно идат напред и се снаоѓаат и не оставаат доволно простор за било кој друг. Доаѓа време кога секоја држава ќе мора да се грижи за своите граѓани. Помина времето кога ќе очекувате дека некој друг ќе ви даде нешто. Помина времето. Очигледно дека кризата е од глобални размери и дека се како се одразува на големите, така ќе се одразува и на малите. Меѓутоа големите држави заради своите капацитети и заради сето она што ги красил, не се големи они случајно, овај први го прифаќаат, први ја прифаќаат ова приказа и први тргнуваат во реализација на она што се што се нарекува фундирање на економијата и сето она што може да ја на некој начин да допринесе во развојот на државата во нормални тие граници. Помалите држави како Македонија и другите кои се исто така помали, веќе требаше тоа да го направат затоа што они треба попрво да ги почувствуваат опасностите од таквиот развој на настаници. Кај нас сосема обрта. Ние очекуваме секогаш некој друг. Се да кога очекуваме дека некој друг треба да ги реши нашите проблеми, ние нема да ги решаваме проблемите. И државата ќе тоне во корупција, криминал, економско заостанување, ото тоа еден пост што го зборувате, статистичка грешка, отварање на фабрики за да се црпат државниот буџет и слични работи кои на некој начин отвараат се поголем простор за криминал и корупција, се помалку простор за граѓаните, односно насилството кое се спроведува. Ова е класично насилство врз државата, врз граѓаните, врз сето она што го карактеризира едно општество. Толку големо насилство да јас сега кажам ние спремаме слоган за изборната кампања и ќе бидете изненадени до како добар слоган дојдовме да објасниме целокупната оваа состава и што она граѓаните би требало да го направат на наредните избори. Така да, али да оставиме тоа просто за понатаму. Значи, дека е брутален, така? Брутално нешто. Да. Брутално нешто кое на вистина ќе предизвика реакција кај обичниот граѓани. Позитивна, така? Позитивна реакција. Да мора да реагира. Да. Го спомна и севувањето една поразителна бројка која што дојде од Државниот завод за статистика. Последниот квартал од 2023 година за Македонија ова е неверојатна поразителна и алармантна бројка 843 лица се повеќе починати, повеќе значи имаме поголем морталитет од наталитет, разликата е 843 лица повеќе починале отколку што се родиле. Ова за Македонија е неверојатно, ова е неалармантно, е мал збор. 843 лица за едно тромесечие се починати повеќе од колку што се родени. Како да ги задржиме младите? Тоа е факт, но како и да... Вие одете веднаш да ги задржиме младите. Чекате малку. Да не ги депримираме граѓаните. Знаете ли каква се состојбата во образованието? Знаете ли колку паралелки треба да се затворат од наредната година? Так. Баш заради ова. Мислам дека ова е посна година кога истекнува она помошта за прво, второ, трето, четврто родено дете. Так. И тие генерации веќе на некој начин се завршени и сега она што следува од наредните години ќе биде без субвенции, без никаква помош и се очекува, веќе го има тој тренд во училиштата, се очекува дека од едната година ќе биде тој тренд падна упис на ученици во училиштата биде драстично намален. Ако ние тргнеме по патот на опадење на бројот на новопишани деца во основните училишта, тек можете да замислите што ќе биде за 18 години, кога ќе дојде време, или за 15 години, кога дојде време тие да станат полнолетни граѓани. Така да состојбата е по-алармантно до она што се прикажува како и селување. Так.
И силувањето ок, постои, не е спорно, и да ти се враќаат. Меѓутоа, ова со децава е многу посериозна работа од силувањето, затоа што некајам се троши биолошката структура на државата, односно биолошката структура на населението. И ке немаме луѓе за одржување на елементарни функции во државата. Реално зборувам, значи, зашто Македонија без оглед на се ретко населена држава. Така да наместо мерки со кои ќе се потикнуваат некои работи, демографска катастрофа, така. Значи следи нешто што е сосема спротивно од она што би требало да биде и што би требало да биде реална политика пред се, значи во образованието. Значи јас затоа велам, значи да разговараме за работите кои да. Како да ги решаваме, затоа што се види дека ова забегана работа, ова нема врска со животот. Значи луѓето се очигледно дојдени тука, видоа дека што може да направат и сватија дека не може ништо, дека не знаат, а не може. Па сега некој знае, не знаеш, не можеш. Некој знае, знаете како некој знае. Да. Али си ја гледа работата, некој знае, али знае да биде криминалец или да учествува во корупција, така да бај. Да. Знаете како, јас не би ги подценувал луѓето. Мислам дека има таму многу паметни луѓе. Ми тоа на жалост, значи кога ќе се вклопите во системот кој е коруптивен и вие станувате таков. И многу пати се поставува прашање вас со тоа со делот од меѓународната заедница кој поддржува одредени политики. Знаете како, овие странци се сликаат со овие кои немаат појма од живот, кој направија страшно, значи страшен овај растур на државата, овај треба да водат сметка дека граѓаните ги нив третираат исто како тие со кои се сликаат. Така. Со кои така си да, таков си, да? Така да овај нека не се чудат понекогаш зашто име слабиот рейтинг. Слабиот рейтинг произлегува од нивното однесување. Ако сте со криминалци, ако се сликате, сте криминалец. Тука нема дилема околу тоа. Ако се сликате со нормален паметен човек, вие очигледно покажувате некакви си други или давате други сигнали до јавноста. Али ако учествувате во нешто што е, ајде да кажам нешто без оглед, која е власта? Ако тоа што е на власт е, ајде сега да идеме по презумцијата на невиност, али кој, за кој очигледно постојат одредени сознание дека е длабоко вплетен во корупција. И вие се сликате со него. Па вие сте соучесник во корупцијата. Вие му давате легитимитет за тоа што го работи. И после прашувате, зошто мене не ме сакат, зошто плукаат по мене? Па, извини, повели да се стикаш уште еднаш, два пати, три пати, пет пати, па ќе видиш дотре, некој може ви со камен ке те мама на улица. Погрешна е прецепцијата дека меѓународната полека се тргна од заштитата на сегашната владеачка структура. Гледано од страна, малку се дистанцирани. Може би сватија со кого си имаат работа, дефинитивно? Или тие знаат и подобро од нас со кого си имаат? Мислам дека знаат со кого имаат работа. Да. Така да, само нивното однесување по никогаш, мислам, секогаш можеште да го, не знам како да го детектирате, затоа што мислам дека досега се покажа како пракса дека они се водат сметка само за нивните интереси. Така. И ние треба да се вклучиме во таа нивна приказка, а не да бидеме слепи послушници за да следиме одредена приказна. Тоа е моето видување, не мора да се согласуваат луѓето, але ок. Али ако не водите вие сметка за вас, никој друг нема тоа да го прави. Тоа сум сигурен. Тоа животот ме научил, искуството ме научило дека самиот кога се почешете, некако најдобро се чешете. Дека друг тоа го работи, може да ви закачи зубови да ми го искорнуват. Така да, не знам. Ова вас токму тоа го прави, постојано го кажа и самиот се крсти во некој друг ден ја заврши работата. Во превод 7 години не направија ништо, туку чекаа да влеземе во Европската унија за да процветаат неде сите рози и нирваната македонска би била тоа. Нешто што изгледа многу се подалеку. Денеска излезе веста дека во преговорите се тргаат 34-то и 35-то поглавје. Тоа се есенцијалните, главните поглавја каде што е владењето на правото, но меѓу другото и македонскиот јазик, кој што, нели, овие го заштитија, го зацементира. Тоа беше оној ступидниот поем, глупав, дефинитивно, да зацементираш нешто, асоциацијата е мафијашите и цементот и фрвањето во водата, нели? Но, еве, испадна дека и тоа го излажале, во превод нема заштита ниту на македонскиот јазик и во превод со одземањето на овие две поглавја, според експертите, го слушав и Тилев кој што долги децении буквално кажано е во тој процес дека со тоа ние нема да бидеме вистинска, туку ќе бидеме некоја си придружна членка во најдобар случај, во трета, четврта, па можеби и во шеста брзина. Очигледно ова се што го кажате не е само наш да. Проблем. Е проблем на Европската унија, односно со Албанија во пакетот со нас, а Србија и Црна Гора не се. Кај нив остануваат? Тоа е исто така дел од веста. Или прашање на време и на нив кога ќе им го тргнат тоа?
Значи, регионот е целиот во, во таа иста каша. И сега, или они немаат доволно, овај, ги немаат доволно затворени прашањата кои нив ги мачат, па сега наоѓаат различни изговори да се уште да се тоа лонецот да, да го држат на огин. Или, или немам појма, не разбирам, или не би можел да разбирам дека тоа е резултат на некаква си смислена политика. Значи, единствено останува овој дел, каде што они, мислам дека се они што уште немаат завршено дел од нивните интереси за закружување на неприказаността и, и содека, се додека нивните интереси висат во воздух, ситуацијата нема да биде затворена на начин на кој ние посекуваме тоа, нели, да биде отворен патот кон Европската унија и ништо. Јас не верувам на празните зборови, јас ветувам, сегаш верувам на она што се заврши. Така да станува исто како станува збор за Европската унија. Да, граѓаните ќе поверуваат кога ќе видат резултатот. На празни зборови, ја мислам дека више никој не верува, многу многу долго се ове се претруваат. Премногу време помина. Истите приказни, истите флоскули за да може некој кој е малку посериозен да верува во таквите работи. Значи како мислим? Да, референдум од 2018. Не сме деца, мислим. Да. Дали сте за промена на името со за влез во ЕУ и НАТО, така беше. Значи ќе мора практично да ја, да ја покажуваат, да. Покажат таа определба. Значи не е само до нас, не е само до значи ја кажав, ние имаме проблем што нашиот пат кон Европската унија е, е, е да не кажам успорен заради ајде кажам природата на настаните врзани со со регионот и она се случува со распадот на Југославија, природно заостанување на некој начин на регионот во процесот на евроинтеграција и таа цена доаѓа сега денеска да се плати. Може би да било некое друго време и некои други услови да биле, може би тоа би личело на нешто друго, меѓутоа очигледно дека тоа историско заостанување на регионот ќе има своја своја цена и свои далекосежни последици. Не само во регионот, него и на односите на регионот со Европската унија. Тука не ја зборувам само за Македонија, зборувам за целиот регион. Джабе се некои се овај ударат како беше у грудима нашима. Так, работата да. Не оди така како што се обидува да ја представат како наратив да утре ќе влеземе 2021. Само што не сме влегле. Да, е, да уште малку. Да, ние сме мутави, мислам, не разбираме ништо. Знаете, мислим овај понекогаш смета тој пристап дека вие сте малумени дека ќе ве прелажат како мало дете или жавче и иди го се. Така да мислам работите станаа многу сериозни и и на некој начин тоа лицемерие и таа дволичност почнува станува дегутантна за поголемиот број на граѓаните, не зборувам сега лично за мене, гледам во разговор со луѓето се дешка е така како та полјуљена е недовербата во во тие луѓе, знаете како сега, мислам, долго време се влече оваа работа, а без никаков напредок. Знаете како, овај, се има печаток дека намерно не држат да му доле некаде во, во калта, за да може да се ги заврши со своите работи. Тоа, и тоа граѓаните го чувствуваат. Еве, јас лично ќе кажам, мене тоа воопшто не ми се допаѓа и не сум присталица на таква работа. Да, нормално е, секој нормален човек е заинтересиран за подобри услови на живот, за организирано општество и слично, меѓутоа, никогаш не се за тоа некој да ве прави заради тоа будала. Така. Два месеца скоро до изборите, но сепак кампањата гледано остана највеќе почната на големо. Кажа и самиот дека нели го смисливте и слоганот со кој што ќе настапувате. Вчера беа обзнанени и носителите во пет изборни од шест изборни единици во вашата коалиција. Коментар на овие пет луѓе кои што се носители на изборните единици како ги познаваш добро како нели дел од коалицијата. Нема некој поголем изненадување реално. Така, очекуван. Очекуване се луѓе. Она што ми изненади тоа е што поранешниот министер за полиција се тргна од својето роден град и отиде во изборница број 3, тоа малку вака. Да не кажам овај ги остави неговите соврци на на ветрометина и се отприлике да не го вестам ќе му ги земеме сите во Куманово. Така, значи имало зошто да се тргне. Па сега што он време? Така. На... Така е интенцијата сега, што кажам, никој не го тераше сам да се тргне, сам се тргна човекот или го тргне у партијата, сега таа не знам, али тоа е најкрупната вест која според мене излезе од листиве. Да. Се очекуваше човекот кој долго време е на 8 години скоро министер, врвно партијата, може председателски кандидат, да не кажам човек кој е претендиран на председател на СДСМ и слично, да се трга. Не, мислим, овака, од собствената изборна единица. Тоа за мене беше најголемото изненадување кога ги погледав листите. Така, иначе, во родеше со ковачки, со освежување, да, на вистина, добро освежување.
Ова другото се познати решение, мислам, од порано да не се лажам. Така. Председателските избори, еве имаме 7 кандидата, имавме 14 мина кои што се обидува да се преселат на Вила Водно, дел секако и се очекуваше не успеа да ги соберат подписите, дел некои чудно така некои собраа во последен момент, да не речам и слично, не, 7 кандидати за председател, како гледаш на кандидатите и нивниот избор? Не, очигледно овај дека новиот председател на Македонија е Гордана Сјановска, далко од тука, мислам, барем ова што добивам анкети редовно и што пратам и што прилике можам со некој да не кажам голема веројатност да кажам. Така не си не да претпоставувам, не во смисла, не да навивам, сега не зборам за навивање. Да. Значи не зборам за ајде кажем овај политичка манипулација. Бројките кои ги добив пред 10 дена од најновата анкета на Ипсос, мислам се во таа насока сега. А Ипсос во Македонија, кога се станува збор за изборите, греше многу малку скоро воопшто. Дури сега ќе ви кажам една информација, дури јас овој денеска или вчера разговарав со некои луѓе, овој така од другата страна, така нели објавија анкета сега, овој ќе бил, па толку била разликата, па вака било, па онака било, мислам тоа се овој повеќе анкети кои од неренумирани агенции кои служат за билдање на не да се билда нивното членство, да так, се некој некој начин да полнење батерии, да на... да може да се манипулира со луѓето кои им се овој приврзаници и слично. Реално Ипсос е може сериозна та куќа и таа прави анкети за скоро 90% од земјите во Европската унија, значи ангажират и дава сериозни резултати. Да ги подстаме и да подстаме јавноста, Ипсос го погоди Максим Димитриевски, например, за време на локалните избори. Кога сите велеа, кога сите нели овие што ги гледат, тоа не избори, дека ова јас да. Видов на обшествените мрежи, нема шанси, цика, нели, да. Илиевски ке победува сигурно, нема шанси. Да. Ипсос го погоди Максим Димитриевски сега, кад прилика кога се вратим назад, па сега на кого да му верувам? Да му верувам на Ипсос или на овие? Ова е збрда здола склепани агенции кои објавуваат резултати без реално да ги спроведат. Така, да. Има катастрофални, повеќе од катастрофални резултати и за референдумот, и за изборите, знаат да забегаат со по 10-20%. Не забегуваат, не, нема забегување. Тоа е платено? Платено, нема какви забегувања, да, не немате ве молам. Значи, еве, јас, ове, да правам агенција, ќе издам ако сакаме да изведеме, нели нормално, ќе издам по реални бројки сега. Так. Јас разбирам вие да навивате ситно нешто. Але, ова, мислам. Уште како премиер и сега како председател на СДСМ само, Ковачевски постојано е против нас, медиумите, дури и не наведе куките кои што работиме против СДСМ, тоа верували или не се јавниот сервис МТВ, тоа е Телма исто така верували или не, и ние како Алфа, ние сме стални на метата, нели? Пендаровски имаше пресконференција дента кога го обзнанија дека официјално е, еден час боруваше исто така против анкетите, против анкетарите, не ги спомна толку медиумите директно и конкретно, и против вас како опозиција, во превод, вие сте виновници за се што се случува, некогаш кога не сте вие народот, така си ги мешаат работите. Но еве, само Ковачевски и Пендаровски не знаат дека ќе губат како Грчка порано, сега како Македонија е новиот мерил. Јас сум сигурен, јас сум сигурен дека оние ги имаат резултатите што јас ги имам. Так. Така да овој им се познава по фацијалната експресија. Дури може се кладам дека имаат она што добивам, јас мислам дека сигурен сум дека добиваат и оние. Постоја тие овој линии на комуникација на сите нивоа, мислам. Кој кого сакало дека да лажи и да манипулира. Знаат они многу добро што кои им се резултатите. Тоа мора да реагираат, затоа што мислам дека она што беше објавено на македонска телевизија дури е помалку од она што е реално. Али добро сега да не се мешаме во туѓа работа, не сакам да се мешам во туѓа работа, секој си работи овој тоа што смета дека треба да го работи или е платен да го работи. Еве резултатите се им се ако им значи нешто да им кажеме објективно на основа на анкети кои мислам дека се релевантни. Резултатите кои беа објавени на македонска телевизија се подобри од она што им се реалните резултати. Така. Па нека видат отприлике како им се состојбата. Каде се и што се. Имаме уште и на крајот да се вратам. Никој не е крив за тоа што вие сте сработили, односно што не сте сработили, така. Оно што сте се глупирале во изминати период. Никој не е крив, кој е крив? 7 години. Ако вие давате денеска една изјава, утре друг. Ако се демонтирате сами себе во рок од 2 сата,
Или не може вашата политика да издржи логичка проверка од 1, 2, 3 дена, 5 дена, 7 дена, него морате за 7 дена да менувате својата политика. Очигледно се поднесува како веки на ветерот. И ако се некого барат виновник, очигледно виновникот е кај нив самите. Нека се погледнат с малко огледало, да видат ово и нека се провртат малку таму, што работеле, што збореле, па нека се проверуваат сами себе и ќе видат зошто е такви се резултати. Така да мислам, јас длабоко верувам и знам дека имаат исти резултати, што имам јас, дека ги знаат резултатите, меѓутоа изборот на реакцијата е нивна. Добра или лоша страна. Очигледно, они избра најлошата страна да се свадјат со новинарите, што е катастрофа. Јас имам 3 милиона замерки. Никогаш не сум нешто посебно. Океј, терајте вие. Им препорачуваш Славко Штимац психологија пред огледалото секој ден во секој поглед за повеќе на па не, нема друго, знаете како? Ја сега кај кажам, значи кога сега многу пати било нема има што никаде не го пушти тај кога шише. Океј, не проблем. Кога мене, ја кога сакам да соопштам нешто, ја сега морам да бидам искрено да ги предасвам. Ја лепо фино пуштам на кај што треба, у Тања. Од Тања ќе преземат 50, 60, 70, понекогаш и по стотина портали ги преземат вести од Тања. И цела Југославија, дури излегувам надвор од границите на Македонија. Кога сакам тоа да го направам. Така да, очигледно, понекогаш демонстрирам дека можам и кога вие држите, ја ќе поминам. Така да, али тоа е надпреварување, тоа е не... Океј, вие, тоа е веш уредувачка политика, ви благодарам. Океј, меѓутоа, ќе се снаоѓам. Значи, секој си наоѓа на различни начини како да се обиде своите дрва и камења, политички и овај ставови да ги на некој начин соопшти до јавност или да ги некако доближи до граѓаните на државата. Не е ништо спорно. А сега ти што не ме пушта телевизија, поке не ме пушта, баш ме брига, мислам. Така. Ништо не ми значи. Може ја би, да искам да бидам. Ја да, веќе ви кажат многу новинари, ваши колеги, во последно време се скоро сите ги одбил. Да. Може би да беше политички анонимец, изваден од шешир или истресен од ракавот и 2 години си на сцена, може би и ти ке се однесуваше така не. Или не? Па научи, па добро, јас сум глупости, сега се учи цел човекот, цел живот се учи. Јас сум правил значи грешки, глупости, се и така на тоа. Меѓутоа знаете како, ако не научите сами од околностите кои се пред вас, онда овој очигледно нема да имате толку долга кариера како што имам јас. Так. Благодарам. Имаме уште многу теми за отворање. Со нас е Иван Стојлковиќ, се враќаме веднаш по рекламите. Имаме уште теми за отворање. Останете со нас. Се враќаме во Зајли против, мој гостине Иван Стојлковиќ. Иван, нови избори, нова националистичка, да речам, зезалица на Дуј, овој пат зборуваме за уцена за коалицијање, наводно, со председател во собрание, кој што ќе се избира во собранието и со Бадентерово мнозинство. Како гледаш на овој момент? Предходно беше премиер, предходно беше секој избори, особено овие поред неколку што се, има по нешто ново што се вади, некоја национал-романтичарска приказка која што ја терат, овој пат е председател избор во собрание. Знаете како, да се некои други околности во државата и да не е таква политичка состојба и да не е такво расположението граѓаните и све, ја искрен да бидам би бил малку овај загрижен за овие најави, затоа што да они што најавија реализира. Да немаме дилеми тука, значи да не се ние многу тоа правиме важни, очигледно се покажа кадарни некои работи да направат што можеби на почетокот им изгледа неостварливи или што можеби поголемиот број на граѓани ги примаше така. Нема тоа да биде. Меѓутоа треба да се консите тие работи, секогаш треба пристапот да биде сериозен. Нивниот главен проблем во овој момент што ајде условно кажано, тоа не може да им пре затоа што не се такви околностите. Значи, оној уценувачки момент во политичкиот живот веќе полека, но сигурно го губат. Тој уценувачки капацитет станува се помал и помал. Так. И како ќе доаѓа времето да изборите, тој уценувачки капацитет ќе биде се помал и помал од две причини. Првата причина е што на нивни се клати довербата кај нивниот електорат, очигледно и опозицијата има так сериозен уплив. И втората работа, односот помеѓу ВМРО и СДСМ не е тара бара или некоја мала разлика, туку разликата е дупло минимум, ако не повеќе. Така да тој аспект овај и да сакаат, так нема да имаат партнер со кој би можеле таквото нешто да го изведат, барем по она што се сознание да анкети што имаме во овој момент. Таравари и Османи во Шеска се скоро пата како да, не, ги имам резултати. Ги имам, да, да, значи, да, лабо кој им влегува веќе. Да. Значи, веќе не е тоа
Она ние ќе победиме со 7-8 да. Пратеника разлика и ние сме главните играчи. Очигледно дека тука работите се и картите се помешани и дека Таравари е пред Бујар Османи у понкети. Така да мислам, не им цветаат розите, они да бидат тие да спроведува така приказка. Очигледно тоа е наменето сега во момент повеќе кај нивното бирачко тело за билдање на на нивните бирачи, да дека ете ние сме уште силни, уште моќни, меѓутоа очигледно работите не стоја тако и така и мислам дека тоа е сега во овој момент само овај без оглед што и албанската опозиција тоа го потреба, мислам дека тоа во овој момент овај аргументи кои се далеко од реализација. Како гледаш на иницијативата на Советот на Европа на комесарот за човекови права Дуња Мјатович која што побара реотворање на хашките случаи од 2001 година? Тука ми е страв само од една причина, тоа е причината да не ни ги враќаат предметите да ни прават проблеми натре. Так. И затоа сум полн со недоверба кој било како потек кој би можел да отвори некои, условно кажено, проблеми кои да. Се затворени порано и на основа направење на тие проблеми да му билда на некого рейтинг или да отвора политички проблеми кои во суштина ќе донесат нешто друго од тоа што е вистинската приказна. Так. И тука треба да бидеме многу внимателни. Да не би како кленови да фаќаме се и да, да сега да лудуваме или да пируваме да, некако, нека сега ние нешто ке преме. Не би треба многу смирено ова работа да се прима, затоа што тиме од Данео се Дона Ферентес. Не веруј да најци ми поклоне кај досе. Така да, ве. Треба многу смирено, многу внимателно пристап. Тоа е може сериозен, може да биде може сериозен предизвик за внатрешно-политичката стабилност на државата. И да се искористи за таа приказна. Да не ме сватите погрешно. Да, треба правна држава, се треба. Меѓутоа, мене таймингот ми е во, мислим, ненормален. Тоа не се работи така случајно. Таймингот ви го пушта. Да. Некако преизборието, да. Мислам, некако, затоа внимателност. Ајде, така. Полека да ги видиме. И комесарката која што играше една друга игра, додека па, беше затоа, во викам, значи, да таа иста, не, па таа иста особа, да. Правеше некои други работи. Так. Па да сега да биде нешто како многу добронамерен или нешто ги променил, не, казната за волкот и влакнот. Не. Значи, так. Внимателно, да. Промислено, да. Без еуфорија, без глупирање, тие националистички изјави, секогаш се најглупото нешто што може да се произведе. Мислам дека тоа е повеќе целта на овакво нешто, отколку што би, ајде, кажеме, проба на некапацитетите на правната држава, пошто ние очигледно немаме правна држава и сигурен сум дека Дуња Мјатович тоа подобро го знае од повеќето од нас, да не се лажам. Каква кампања очекуваш еве за крај, ако утрото денот се познава, СДСМ започна по оној стар рецепт од Бихачка, се вика црна кампања. 7 години се на власт, наместо да се фалат со што направи и што ќе направат. Овие се винуни. Така, и Силјановска се сретнала со Ковачев, да. Важни вести да. И сите тие работи, оформија еден куп порталчиња, вистиномери и како и да е. Ловна души е, не, чека, не ме изненадо. Ловна души е, па кој ќе наседне. Вие барем до сега одите со многу позитивна, нормална кампања, што е контраст. Обратно би требало да биде. Вие да плукате само по нив, а тие треба да се фалат и они треба да идат со резултати, а ние треба да идеме со да не кажем со црна кампања. Реално би била реално. Отприлика тоа е некаков однос власт опозиција. Ние да критикуваме за несработено, а они да се фалат што сработили. Зошто сме уникат? Они немаат што да се фалат и нормално ќе влечат таму од димони 3 милиона глупости кои се случувале претходно. Заборава 2014. Заборава дека тоа поминало одамна дека. Така. Мене ми се многу интересни реално затоа што се она по системот, посебно она песмата лажи вера, значи. Да, дај, мене се дај нешто да прочитаме. Искрено да бидам, не ги читам веќе, не можете да прочитате ништо сериозно, нешто ново да прочитате. Да. Знаете како, јас сум многу загрижен заради таа таква приказ затоа што понекогаш не можете да ги видите и грешките на таму каде што припаѓате или грешките на тоа што го работите, затоа што они не се усмерени кон тоа што се нуди, што ајде да видиме што ќе правиме како преме, него се усмерени многу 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 позади. Едноставно вие сега немаме време, јас немам време искрено да се глупирам со такви работи. Сакам да слушам што грешам да ми може да едноставно да исправам нешто. Е тој недостаток на так. Неконструктивна власт, обично конструктивна треба да биде опозиција. Тој недостаток, недостаток на феномен. На размена на мисија за одредени сериозни прашања, так. А не ова спинување со лаги. Овај мислам дека не е добро за климата во општеството и некако мене ми смета искрено ќе бидам затоа што не можам да слушам критично мислење.
Се е во форма на спин. Се е, како да ви кажам, не може да научите ништо. А джаве губите време, ако читате, а не може да научите ништо. А джаве тоа ви е потрошено време. Значи, ја секој се трудам тоа што го причам да биде нешто што ќе научам. Нешто ново што ќе биде, не е оно што да слушам некој кој што било пред 10 години. Мислам, ја знам што било затоа што сум учесник. Немам потреба да... На крајот на краишата, заради тоа што било пред 10 години, вие сте тука каде што сте. Сте биле должни да го исправите за тоа заради што сте дошли. Не сте направили ништо. Кој ви е крив? Так. Што, јас сум крив? Оценење магла никој ајр не видел, така? Благодарам што беше мој гостин. Секогаш. Ми беше чест. И благодарам на вас. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се. Многу.